Од понеделник, 29 март, почнува етапната исплата на мартовските пензии, информираат од Министерството за труд и социјална политика. Пензиите ќе бидат исплатени предвреме и етапно со цел да се овозможи поголема заштита на пензионерите во услови на опасност од коронавирусот. Подигнувањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионерите кои не користат картички ќе се реализира во четири групи според висината на пензијата. За пензии со висина до 11.000 денари исплатата ќе се изврши на 29 март. За пензии со висина од 11.000 до 14.000 денари исплатата ќе се изврши на 30 март. За пензии со висина од 14.000 до 18.000 денари исплатата ќе се изврши на 31 март. За пензии со висина над 18.000 денари исплатата ќе се изврши на 1 април. Пензионерите кои користат платежна картичка поврзана со сметката на која се префрлува пензијата, со парите може да располагаат од 29 март. Тие може да ја подигнат пензијата на банкомат, да ги користат средствата за плаќање во трговската мрежа или за електронски плаќања. Етапното процесирање на пензиите ќе овозможи спроведување на препораките и мерките за спречување и ширење на вирусот, со оглед на тоа што пензионерите како возрасна група се најранливи.